изложбениот салон на Центарот за култура Трајко Прокопиев Куманово. Во тек е изложбата на слики на ликовните автори Наташа Радосављевиќ Нара од Србија и Мирослав Трендафиловски Мики од Куманово. Имам чест и задоволство денеска да поразговарам, за жал, само со еден од авторите на изложбата. Со мене во студиото Митрен Дафиловски. Добар ден и добро ни дојдовте. Добар ден, благодарам на поканата да бидам во вашето студио. Иако Наташа Радосављевиќ Нара не е денеска со нас, ние ќе упатиме поздрав и воедно ќе такаме благодарност што и нејзини слики ќе се најдат и ќе бидат се уште во Центарот за култура, бидејќи изложбата трае до 4 април. Ми ќе се посетиме на една недела предходно, тоа беше 21, значи март, сомнено и специфичен датум, кога се одлучивте за изложба. Најпрвен да започнеме со промоцијата. Без 1 март го одредивме датумот затоа што дојдовме до знание дека тоа е светски ден на поезијата. По препорака на моите работници со кои соработувам, го изабравме тој ден и некаде во ноември мината година го закажевме терминот за оваа манифестација, за ова наша заедничка изложба и презентација на поезијата на Наташа Радосављевиќ Нара. Нара повеќе ја знаеме како уметничка во поезијата, прозата, отколку во ликовната дејност? Не, вака, како сакат сама Нара за себе да каже, таа е сликар и поет или поет и сликар воедно. Тоа сакав и да го ушнам. Да. Да кажеме нешто повеќе и за неа. Палка, моја колешка, гостинката од Белград, Република Србија, е родена во Јагодина. Денеска живее и работи како самостоен, слободен уметник по сферата на сликарството и поезијата во Белград. Инаку таа е импресиониста и лиричар. Пишува лирска љубовна поезија. Тоа е оно што се декларира и го знам од разговорите од неа. Не сум критик за книжевност и не можам повеќе да кажам. Кој беше на изложбата можеше да чуе многу добра рецензија од Љупка Стојменова, магистар Љупка Стојменова, кој беше и во Кочани и во Куманово промотор на поезијата на Наташа Радосављевиќ Нара. Одлично, еве слушнавме нешто и за Нара, да дознаеме љубопитно, Мики, од каде настана спојот меѓу тебе и неа, за да сето тоа вроди со плод или пак резултира со изложба во Куманово? Вака, ние сме сликари или уметници кои имаат своја приказна. Приказната е љубовта кон уметноста и спојот. Се запознавме некаде минатата година во мај месец на една колонија во Македонија, од каде почна приказката. До сега имаме одработено една иста ваква слична манифестација во Кочани минатата година, каде беше спојот на цртежи, наши цртежи со поезијата Нара. Се во Куманово одлучивме да тоа би сликарството, сликите, преку оваа изложба и поезијата на Нара, надополнена со музички тачки од децата и професор, еден од професорите во нашето основно музичко училиште Куманово. Панче Пешев. Да, Панче Пешев. Одлично, значи во секој поглед уметноста имала своја слика на надополнување со музика, со уметност и со поезија. Па, некоја идеја моја и на Наташа беше да направи нешто што то сега можда е видено, можда не, али некој нов пристап кон сликарството, кон поезијата, прочем код основните уметнички презентации на одредени аури од различни сфери на уметноста. Правиме една целина и мислам дека сите оние присутни бар она што го слушнавме после изложбата, деноите по изложбата и уште приказната трае, во тоа сме успеале. Се уште изложбата е на дофат на посетителите, сите кои што еве немале можност да ја посетат, тоа ќе имат да го наполнат со своето заминување во Центарот за култура во изложбениот салон до 4 април. Да слушнеме нешто повеќе за Лет и пев. Така е насловот на изложбата која што содржи ваши цртеж. Но зошто Лет и пев? Лет и пев, тоа е работенствов на Наташа, што јас со големо задоволство го прифатив, бидејќи се наоѓам и мојот начин на гледање
кон уметноста се состои во тоа. Пораката е она, како да се изразам, слободата, љубовта и среќата на сите околу нас. Се бориме да пред своите дела и таа пред својата поезија презентираме една сплотеност, една љубов. Тука се на нашите дела се присутна птицата, што е символ на слобода, слободното изразување, слободното однос помеѓу сите, независно од вера, националност и други работи. Инаку на самата изложба имаме 31 дела. Тоа се претежно направивме еден концепт да тоа бидат портрети, мои цртежи и пейзажи на Наташа. Сите дела се работени во маслена техника. Моите цртежи кои се од мотиви на Старо Куманово, се туш техника. Одлично. Лет и пев во комбинација и со темата се одговараат со портретите, со пейзажот на Нара, така? Па да, Токму затоа беше причината. Таа е импресиониста, додека јас сум сосема нешто друго. Ние со нашиот сликарски ракопис сме различити, но не спојува една иста идеја. Тоа е символизмот, тоа е пораката што секоја слика ја содржи во себе. Таа своите дела ги гради врз основа на своите песни, кај се прави. А во овој момент имав инспирација да ја направам една заедничка, една слика посветена на една нејзина песна, тоа е Драгос, која носи назив песната. Всушност тоа е заедничка слика. На самата слика се наоѓа оригиналниот ракопис на оваа песна, напишан од раката на авторката, која е аплициран и останатата приказка е направена од мене. Идеја ни е да и понатаму продолжиме со таква соработка, иако пак ќе кажам, ние сме со два различити изрази во ликовната утност, но не спојува колоритот, не спојува приказната, символизмот кој го потребуваме во својот израз. Пак ќе повторам, таа е импресиста, за мене, како најдобро сака да каже во два збора, тоа е една историчарка од Република Србија, Мара Бојкич, кој се вика систем аналитички конструктивизм, еден израз или јас сум сликар фигурација, презентирам фигуративно сликарство кое е проткано преку геометриски тела, со многу символика, многу пораки во себе, со колорит кој е поставен на бело платно и бината, за мене представува голема работа. Кој знае тоа да го прочај и да ја прими пораката. Така е. Мики, со сликарството се занимаваш 40 години. Тоа е многу долго време. Па да. До сега колку изложби имаш за себе? Па за себе ова ми е 26-то самостојно представување, огромен број на колективни изложби, огромен број на ликовни колонии и како организатор повеќе од 15 до 20 години се занимавам и сами знаете со организација на разни манифестации. Во последните 7 години сум присутен во Кочани, каде работиме еден проект, во последните 3 со едно здружение за култура од Кочани, работиме на една која има работен наслов Арт варијации Стари поток, каде исто во секоја година метнуваме неки новини. Инаку што се однесува тие 26 изложби се во Републиката, секако во Република Македонија, во останатите земји ги има. Мој посознание, да не случи нескромно, знам дека во Африка уште имам своји дела, во сите континенти се наоѓаат по некоја слика од моите дела кои се откупени или поклонети. Браво за пофалби во секој случај. Па тоа е некоја реалност, која не треба да биде човек скромен. Така. Во блиска иднина можеби и во Африка ќе се најде некое твое дело, никош не се знае. Не знам јас, може има и таму некое дело. Инаку сега во последните години малку ги рестриктирав, да кажем, колониите, инаку бев стален член на... Што сакав да прашам, колку си гости на колониите што се организираат?
Па еве да ви кажам сега пред самата приказка за ова изложба се вратив во понеделник, изложбата беше во второто, се вратив во понеделник од Тибор од Србија, каде бев учесник на еден симпозиум на уметност, каде беа присутни уметници од 6 земји. Може да ги спомнам, тоа е Русија, Украина, Турција, Германија, Србија и мојата маленкост од Македонија. Кога ќе ги поредиме колониите надвор од Македонија и оние кај нас, колку тие се разликуваат? Видите, јас на колонијата пристапувам со еден од своје гледиште, бидејќи сум и организатор на такви манифестации и често пати и учесник на тоа. Секоја добра колонија може добро да се реализира ако има добра приказка. Тоа со сигурност можам да го тврдам. Има и добри колонии кај нас, има и добри колонии надвор. Мора да се знае која е терината, која е цел на самата колонија. Во некои случаи колонијата представува она што ние сликарите сами против себе го собирање на слики, во некоја почитување на уметниците, но во сите приказки што сум ги работел јас, сите колонии што сум ги организирал, ги има сигурно, се бавам со тоа, како што реков, повеќе од 15 до 20 години. Секој сликарот, уметникот, гостинот е прв. Мора да биде, да има соодветно место и соодветна почит. Бидејќи е тој оној реализатор на целата приказ на творештвото и да биде почитуван и представен во сите своји добри страни, со сите своји добри страни, сликарот кој доаѓа од надвор. И јас кога отидам еве за Златибор, можам да кажам дека бев толку добро мен да добив, пак да не звучи скромно, добив покани за Украина, добив покани за Турција, бидам дел од некоја приказка. Тоа, Мики, значи дека одиме понатаму. Да, секако одиме понатаму, не така како порано кога бевме помлади, но сега малку одиме со некоја убаво темпо, со некои по-сериозни приказни, па и можам да кажам дека да се вратам на кошката Наташа, еве во некои нови преговори сме сега да нешто направиме, кога ќе дојде по своји дела да ги земе, направиме вечерна приказна, можда во Крива Паланка, нова за Делва, ќе ја знам и таа приказна дали ќе биде реализирана или не. Значи уште нешто се спрема во блиска иднина. Па секако, ако не се работи, онда зашто досега и работата, ако не се продолжи некоја соработка, ако не се настави со активностите кои ги има сите ние во некои планови. Така е. Лети пев до 4 април во Куманово. Дали заминува потоа во Белград? Да, во преговори сме и тоа, видите, него истакнав да направиме некои заеднички проекти, заедни изложби во Србија. Конкретно ништо не може да кажам, но тука е Ниш, Врање, Пожега, горе можда Сомбор. Многу планови. Многу планови, тоа се преговори кои се во тек и може од тоа ќе влезе приказ, може не. Тоа не зависи само од мене, од колежата, туку од многу фактори кои треба да се сојат. Како во моето ликарство, сите они коцкички мора да се спојат во една целина и да представува една целина, една убавина. Така е. Мики, од се ти посакувам сите твои планови да бидат реализирани. Благодарам. Да имаш уште многу изложби и уште многу стекнати искуства од колониите. Благодарам. Ви благодарам и вам за учеството во мојата емисија и ви посакувам многу успех на вашето поле во уметноста и повторно да се видиме во студиото со нова изложба. Секогаш во вашето радио, секогаш ќе бидам, ќе се јавам на вашиот повик, бидејќи сум секогаш во секоја прилика добро примен, добро презентиран. Благодарам уште една за поканата и се гледаме во некоја друга прилика.